Продолжува и битката за правата на македонското малцинство во Бугарија и покрај пораките од Советот на Европа, директно од комесарот за човекови права Томас Хамерберг, дека одлуките на Судот за човекови права мораат да се почитуваат, бугарските власти и натаму не го регистрираат ОМО Илинден Пирин. Комесарот за човекови права Томас Хаменберг уште еднаш апелира Бугарија да ја почитува организацијата на македонското малцинство и да дозволи регистрација на ОМО Илинден Пирин. Ова прашање беше повторно актуализирано во Парламентарното собрание на Советот на Европа пред една недела. Пратениците се согласија дека ситуацијата е чиста и дека бугарските власти мора да ја почитуваат одлуката на Европскиот суд за човекови права. Но властите во Бугарија очигледно не сакаат тоа да го направат и сѐ уште користат средствата кои им стојат на располагање за да одолговлекуваат и ако може да најдат начин да не ја исполнат пресудата. Но јас верувам дека европскиот притисок ќе продолжи да се зголемува и дека на крајот, сакат или не сакат, властите ќе мора да го исполнат законот. Судот во 2005-та донесе одлука дека Бугарија го прекршила членот 11 од Конвенцијата за човекови права и дека ОМО Илинден има право да се регистрира како партија и рамноправно да учествува на изборите. Но и покрај сите предупредувања, бугарските власти и понатаму се индиферентни кон ова прашање. Стојков вели не само што молчат, но и ги цензурираат сите активности на македонското малцинство.